Добър вечер. Вие слушате радио канал 103, който е емисията Данс и Макабра, с 207-та епизода. Епизода посветена во сериалот кој го нарекуваме хорор естетика. И за потребите на ова епизода имаме и специално гостување. Односно со мене и со Боки во студиото на канал 103 е Марко Николов. Добре дојде. Фала на покана. Со Марко оваа емисија ќе ви зборуваме за многу работи. All Things Evil, што ви рекле. Така и започнавме. Ако ништо друго, верем тоа, можевме да забележиме од фуриозниот вовет. Со Марко сме тука да ви зборуваме за преце на почетокот од емисијата за Dark Cabaret. Конкретно за тоа што го иницировавме јас и Марко во последниве месеци да се прошири малку повеќе од колку што беше застапено воопшто на најразлични простори низ градот. Меѓутоа, ова емисија ќе се обидеме да ви ги дадеме координатите на тоа што е правецот, од каде е правецот, зошто е правецот и како сето тоа би го врзале со тие мрачни теми кон кои што тој продира тој звук. Кажи ми, кога беше ова се почетоците, мора да прашам како иницираше Dark Cabaret, кога за прв пат го допре до Dark Cabaret воопшто и што ти се допадна на прво слушање? На прва топка. Па стигна до таму, кога ја размислам подобро, ради прва обсесија со циркуси што имам так до негде. И има циркуска инспирација во Dark Cabaret, особено во помодерните Тајгер Лилис, ако сиде назад во историја доцни 80-ти или почетокот на 90-тите негде. И карнавализацијата е неизбежна. Да, не можам да објаснам конкретно како се надоврзав да почнам да слушам Dark Cabaret, али би рекол дека е ради тоа. После, нели, Македонија, интернет. Да, апсолутно. Прогресија едно по друго, Last FM, ногиње бендови. Да, и кога ќе се отвори Last FM го имаме оне Similar Artist моментот. И тука веќе едноставно знаете хаос дека отвара. Знаете дека наредните месеци ќе имате работа. Да. Бога ми, кој што се насобрале во последно време, после 2005-та негде, има многу заслушање до сега. И тоа квалитет до квалитет. Ова е еден од музичките правци кои што постојано еволуира и постојано се додаваат некакви си споредни форми и се прави некаков си чуден амалгам. Така што мислам дека ова е Dark Cabaret, барем ќе биде отворен за најразлични комбинации и доста аморфен пред се. Да, баш за тоа мислев и да покриеме она дел од музиката што има подрационални елементи, дел од музиката што се наклонува повеќе према електронска. Во превод се од се има во Dark Cabaret, не е рестриктирано воопшто од никој аспект. Да, дури и членовите на поставите апсолутно варираат од инструментите во контекст на тоа што би се свирело, така што нема некоја си строга структурална форма кон која што мора некаков си канон да се одржува. Најасно. Најчесто е застапено пиано и виолина во изведбите, но воопшто не е рестриктирано на... Посебно не во тие бендови каде што панк елементите се позаставни, па таму формацијата нормално дека датира кон... панк инспирација што ја влечат премногу назад. Така што во тие бендови имате таа класичната постава на еден бенд, може би повеќе, меѓутоа... Да. Се знае музиката која кој ќе се слушне. Не може се препознава на километри оддалеку, да. А и вториот дел на емисијата, да не го заборавиме, за кој што ќе ви зборуваме, затоа што сепак ова е филмска емисија и сепак ова е емисија која што е се фокусира за промовирање на хорор културата. Со Марко ќе ви зборуваме за неговите погледи во контекст на хорор филмот, хорор жанрот, така што исто така во контекст на почеток на самата емисија, след неизбежното прашање кое што мора да одговорат сите мои гости, првиот хорор филм, кога, како и зошто? Што го имаш погледнато? Така, ова е, тоа е тој флешбек. Тоа е флешбекот. И кој, како допре таа естетика воопшто до тебе? Па не сум сигурен конкретно кај беше, кога беше, али... Ако треба да издвојам филм, најверојатно што можам најназад да се навратам,
би требало да биде на Nightmare on Elm Street. Така, значи Фреди Крюгер. Да, класиците стари од 80-те. Претпоставувам дека ова е гледано на многу мала во годишна возраст и... Да, па толку мала што едва и дури ми текнува и која го гледав. Така, меѓутоа приказните на Фреди Крюгер дефинитивно става длабоки. Да, најударно ми беше тој период и од тогаш натаму обсесија. Так, те купи едноставно жанрот. На почетокот на емисијата ги слушавме Bright's Baby, ја слушавме Trouble, ако не се лажам да. Така. По неја следуваше Circus Contraption со Wicked Fascinations и на крај ги слушавме The Dresden Dolls со Bank of Boston Beauty Queen. Так. Да. Во наредниот дел ќе ги слушнеме, ќе слушнеме две композиции. Едната е на Circus Contraction, ако не се лажам, Pink, да, да. Elephant Sound Parade, а втората е на... Да, на Emily Otom, славната изведувачка. Конкретно баш за Circus Contraption ќе ми дое многу позната оваа песна, бидејќи ја препев на еден цртан од детството, ако сте го гледале Dumbo. Така е. Ако памтите кога ќе падне во бурето, што конкретно се случува, е па ова е препев на таа песна во многу по... Дали ја кажам зрела варијанта? Да, колку и тоа е релевантно. Релативно е тоа колку да, би било. Да, како го так, разбирате зрела. Да, да, зрела. И секако Емилиото ми слушаме со The Art of Suicide и се враќаме во емисија. Останете со нас. Вие слушате Радио Канал 103, која емисијата Dance Macabre, 207 епизода, во која што имавме честа да ја промовираме за прв пат најавата на American Horror Story од четвртата сезона. Мислам дека ја погодивме емисија, епизодата пред се. Совршено погодено. Со која што можеме, која што ја слушате моментално во позадина, додека јас и Марко ви зборуваме. А во овој блог ќе ви говориме за тоа што представува всушност Dark Cabaret, од кога се појавило, што е, зошто е, како е, зошто треба да го слушате и зошто треба да го споделувате со вашите пријатели и која е убавината воопшто на сета оваа музика. Ајде да почнеме from the beginning, односно да се задлабочиме од каде доаѓа воопшто потребата и желбата за звукот кој и како се врзува тој воопшто со одредени локации, затоа што пред се ова Dark Cabaret датира од самата местоположба каде што се појавува. Да, да. Е па вака, прво Dark Cabaret не е конкретно фиксен тип на нешто. Значи имаме аудио дел и видео дел. Визуелен повеќе на тоа што на прво место значи е стил на изведба так. Пред се. Дури понатаму станува музички жанр. Дури многу подоцна се категоризира да, како жанр. Јас уште мислам дека и пак не може целосно се одвои, зашто е премногу раширен. Так, доста и отворен и за... Собфатен. Так. Да, е па интересно беше за ова што у стари Dark Cabaret би дошло како оживување на стара уметничка форма, ќе ја наречам. Така. Што датира негде и поназад од тоа, ама Dark Cabaret конкретно влече инспирација од Вајмарска република. Так, тоа значи некаде 20-30-ти во Германија. Да, распаѓањето на монархиска држава и настанување на република, и целиот тој раскош што е присутен таму и сите девијации кои што се присутни. Така, така, декадентните. Хаосот, декадентноста, да. Пориви. И? Па... Од тој период, значи понатаму кабаре си постои како стандардна форма и трае до ден денес. Значи имаме модерни так. Изведби, имаме бурлесни изведби што може да се поистоветат исто така, така. И водевилски. Всушност тие се тие елементи што ја градат основата. Dark Cabaret подоцна е настанато како потемна варијанта на стандардно кабаре, на изведбата, на музиката, так. На тоновите, тематиката се комплет. На кој што едното се подпира повеќе према тешкотиите во животот, проблемите, љубовта и така натаму и така натаму. Dark Cabaret ги носи до по-екстремни граници. Љубовта так. Претвара во прељуба, претераното сакање го претерува во убиство.
потребата во зависност. Да, обсесијата тука доаѓа на преден план, лудилото доаѓа пред секако едно психози, алкохолизам. Апсолутно, значи, детеријацијата на човечката свест и логика и разум е едно од тие мотиви. На тие антихеројски, така, дното на човечката сенка, продира Дарк Кабаре во тие мрачни пространства и можеме да кажеме дека на антихероите ги опева на некој начин. Да. Создава, ги раѓа буквално, ги вади на површина и ги става во преден план на самата театарска изведба, ако може така да кажеме. Додека сме кај театарската изведба, дали би се сложил дека една таква компарација сега ќе направам, како ајде тој театар кој што бил класичниот. Театарот кој што бил присутен каде што можел секој да ги погледне тие класични дела кои што биле изведени, визави Гранд Гиньол и визави, значи, таа мрачна изведба на театарот. Да, тоа е всушност одлична споредба и замисла и е точно всушност тоа. Дали тоа што би било логично како Кабаре и Дарк Кабаре како што би изгледало, нели? Тоа, сосема тоа е, значи, добро покриено. Е, сега само има малце доеволуција на жанрот, што настанува веќе кај подоцните 80-ти, што всушност тоа што се оживува со Тајгер Лилис и со... Дискутабилно е, но јас сметам дека е така, со Роз Уилиамс. Так. Затоа што и таа има неколку композиции каде што допира. Демон е настапот, што заборав песната конкретно како се вика, но таа беше прва колаборација што иде во таа насока за жанрот. Во контекст на тоа што го има Роз Уилиамс работен, се разбира. Да. И има реално гледано малце под замирање, многу краток период, како рецено една декада. И подоцна се оживува повторно во почеток на 20-тиот век. Тука најударни се Дрезден Долс, најславни. Да, најголем замов. Да, и Джил Трейси. Так. На денешната плейлиста имаме композиции од едните и од другите. Да, доста застапени, особено Дрезден Долс. Така е. Се појавуваат и неколку издавачки куќи. Пред се тука ги имаме Project Records, ги имаме The End, No Comment, имаме неколку издавачки куќи кои што се врзуваат, барем во модерно време, кои промовираат пред се овие изведувачи, затоа што можеме така Project да Presents речем. Баш има конкретно издадено една, да речем, плейлиста. Така, компилација една. Кога би требало да е тоа, некај 2000 некоја мислам дека беше... Четврта, така нешто, да. Тие години беше, а Дарк Кабаре компилација. Тогаш, всушност, кованицата потекна официјално, да. како смер, како насока. Иако ги спомна, да, 70-тите години, нели, тогаш доаѓа тој ревайвал на овој музички правец, може би таа декаденција која тогаш била присутна си се обединува со таа декаденција која што е сршта. Да, за ке ги испуштав и Sex Gang Children. Ете така. Andy Sex Gang конкретно. Он, сметам, дека исто има преголема контрибуција во развиток на жанрот. Баш поради таа комбинација со панкот и таа комбинација со сите тие по сурови по екстремни форми на музицирање, доаѓа Дарк Кабаре во некаков си несвет брак и ги оформува, докажува дека е една меба на музички правец кој може да биде носен на најразлични димензии. Значи, тоа барем се докажува во 80-тите во комбинацијата со панк и со Дарк. Да, и тука исто се појават Нина Хаген и Лена Лович како извори на музика. Конкретно, таа самата навидум бесмисленост што имаат во музиката е корен за Дарк Кабаре. Апсолутна контрадикцијата. Извесно време слушање, да, ќе разберете конкретно за што зборам. Малце е тешко да се објасни. Треба едноставно да се внесете во песната, во текстот, за да разберете конкретно за што се зборува, бидејќи е искрено комплицирано. Сите тематики се врзуваат буквално како едно прераскажување на нарација. Имаме на една на еден случај кој оди downhill, однака на една судбина која што оди дрско, необработено. Сурово со сите елементи, значи, зборуваме од како што сами од напомена, од љубовна романса која што оди до обсесија и до со крва финиш, зборуваме до едно губење на свеста, па дури и тематики за кои што кои беа Тајгер Лилис пеа, кои што обработуваат се несвето што може, нели? Да, мислам дека они конкретно ќе ги станам така, како првите што всушност го внесоа циркускиот
елемент така. На изведбата нивна во Dark Avery, што денес е помалку или повеќе стандард за Dark Avery изведба. Препознатлива. Да, не, но не е врзано нормално само со циркуски изведби. Мислам, доколку сте видели Аманда Палмер на некој видео или на настап, камо ли среќа? Да, ако е сте имале таа среќа. Ке разберете конкретно дека пробува да поврати некој изглед што е постар, безвременски. Така. Истовремено назад во времето многу на модерно ниво. И при тоа незауздано, значи изливање на емоции и свирење на пијано, што морам да кажам одличен пианист е. Дефинитивно го владее, без разлика на тоа што незините албуми може би се overproduced, онака баш продуцентски. Соло проектите конкретно незини да. Многу далеко идат. Мислам Аманда Палмер goes down under, Hooker Аманда Палмер. Така, меѓутоа пред некој ден ја коментиравме баш ради незината. Таа е може би најблиску врзана до хорор жанрот од сите. Да, да, дефинитивно. То, не само заради незините творби, туку заради незините творби на незиниот животен сопатник, односно ради господинот Нил Гејман, кој е жива легенда. Дефинитивно. Мислам, идеалниот пар се они двајца. Како само си се надополнува тоа најдобро, тие си го знаат, создаден еден за друг, и нормално тоа се рефлектира и на нивните творби, заради тоа што Нил Гејман секако дека помага. Да, имаат соработка и на литературно ниво, и на гостуване, и настапе, мислам, го имам видено так. На снимки се комплет и за покриеност на... Нели на незината музика, биографија соработува, нели на последно што излезе, The Art of Asking. The Art of Asking, така нешто. Таа беше последната книга која што излезе од Аманда, така што нивната соработка оди beyond домот. Да, да. И секако дека ние сме им благодарни за сето тоа. Покрај овие бендови, изведувачи се извинувам, ги имаме Джони Холоу, мора да ги издвоиме. Да, ги стави во таа посебна категорија. Имам зборувано повеќе пати за ова, зашто не може да се... Е, всушност помнав преска баш за тоа, дека не е конкретно врзано на традиционални инструменти и елементи, но... иде понатаму од тоа, со електронски. Definitely. Е, сега баш тука сакав да ги спомнам IMX и Джони Холоу. Так. IMX конкретно една негова песна, Bernadette. Bernadette, да, Най-впечатливо да. Е таму, што... ќе слушнеме до конкрај на емисијата. Да, песната е спојот традиционалното и новото. Тоа е, според мене, од сите песни до сега што имаат инкорпорирани елементи, Bernadette би била најдобрата песна, кај што сега, тоа е чисто јас кажам. Субјективно, да, фер, меѓутоа до некаде и држи вода. Да, зашто одлично е слејано. И Джони Холоу е сега... Джони Холоу премногу варираат низ нивните жанрови. Посебно во еден албум, колку варираат од песна до песна, тоа е. Не може крај со крај да се сврзе од кајдат до кајдат. Так. И од што почнуваат воопшто. Еве последниот албум конкретно, сака да се понавратат малце, да им одда чест на Sisters of Mercy. И тоа многу добар начин, многу добар начин што, го остваруваат. За некој чудо успеа и трајбал елементи да вклучат во Dark Avery песна, и дискутабилно Dark Avery песна, пак ќе речам. Но одлично беше изведено. Атмосферата пред се е постигната на едно високо ниво. Пристрасно крајно, но таму е милената песна од албумот. Тоа... Зашто погодува разбирливо. Сите точни ключеви. Ја воздигнува на едно друго ниво, на кое што, иако милиарда пати ја имаме слушнато, успеа Джони Холоу да извадат нешто свое, да ја освират на свој начин, меѓутоа и да додадат нешто плюс на самата песна. Песната е таа, но сосема нова. Точно, точно. Меѓутоа и не само таа, туку и тоа со Марко го зборуваме, ете, и надвор од емисијата се убиваме од говор за тоа колку Джони Холоу знаат да му го дадат на слушателот, на фанот, тоа што треба да го има секој конзумент, односно секој љубител на еден бенд. Посебно тоа ќе го напоменеме со артворкот кој што го имаат конкретно на последниот албум. Да, Collection of Creatures, што всушност они него не промовираат како посебна едиција или нешто. Тоа е обично, стандардно. Најобично стандардно CD што може да се купи за колку $8. Так. Смешно малце барат, а тоа е ремек дело од албум. Будовијате книга со тоа, буквално.
и звучна, совршена. Да, да, дефинитивно, страшно, страшно моќен артворк има со доста надреални форми кои што се можеби најдобро одговараат тие, баш тој продир на визуелно одразување на фантазијата која што има, можеби најфантастични елементи, можеби најдобро се одсликува на нивната музика. Целата таа надреалност да, што имаат во музиката, етеричност. Мислам дека тоа најдобро и на визуелен план го постигнуваат и можеби и затоа е потребен тој бук. Кој би објаснил жена во фустан со скелет од лос или од елен, што конкретно беше, не памтам. Да. На албум кавер. Албум кавер, да. Совршено бесмислено. Меѓутоа функционира. Да, и пливаат медузи околу. Медузи наоколу, да. Пошто, и на целето. Се надеваме дека нема една внатре во самиот диск, однака го отвараме и имаме фосили. Ништо чудно. Беше плоча на флипсайд ќе бе. Да, да, на флипсайд дефинитивно ќе може во домашниот аквариум да уживате во прекрасните звуци на Джони Холо. Рака и нога продавам. И тогаш би било соодветен најверојатно за како циркус и би се да, одговарало. После тоа кариера во Дарк Кавере. Ништо чудно, ништо потом, чудно. Потом. Таму би дошла и самата инспирација. Да, исто за тие хибридни бендови, сакам да ги спомнам и The Peculiar Pretzelmen, што мене ми се рангирани за, како едни од најдобрите бендови, барем од мојата колекција. Тие вклучуваат стандардни готски елементи, садерн готик елементи, така, значи така, литературните што се конкретно, така, во музички жанр. И буквално нивниот фронтмен свири на бенджо направено од кутија за цигари и врат од гитара. Што доволно говори за тоа од каде доаѓа и што прави. Да, музиката е одлична, спојот на темата и на елементите е уште толку подобра. Прекрасно, прекрасно, значи ги имаме Фокнер и сета таа јужна готика. Како Том Уейтс звучат слично, точно, само по-екстремно. Так, така доста помраз. Мисля дека малце тешко е да стане по-екстремно од Том Уейтс во тој жанр, но ете. Барем како, како тематска одредница може да се земе, дека е заминато во една повисока инстанца на по-длабоко, во мракот има продрено, ајде така. Социјалниот хаос на југот го фаќаат. Кој што денес може би и не изгледа толку прекрасно како што може да го замислите во да, на фотографиите. Друго е на своја кожа, предпоставувам, прогонување, хиперрелигиозност. Нели сиромаштија и воопшто алкохолизам, детеријација на семејство. Така што доста мрачни теми допираат, допира не само овој бенд. Спршената социјална структура конкретно, што пробува да прикријат вугова школка. Која што очигледно дека е, не, таа фасада не функционира во Дарк Кавер затоа што продираат под лавок. Како нови, како модерни форми на Дарк Кавер, нели ги споменавме и водевил ќе споменеме и необурлеската која што имаме денес, доста популярна е нормално благодарение да, на славната Дита фон Тис. Така, таа се не може да поминува без да се спомне Дита фон Тис. Дита, да, да, и неизбежно е воопшто незиното име да помине, меѓутоа имаме тука и еден готик белиден се појавува како една чудна форма каде што се да, збогатува само. Да, тоа е транзиционниот период што всушност е многу важен за понатамошен развиток на жанрот. Како сценски настап да се земе во предвид да, заради театралност, тоа театралноста пред се. Готик белиден имаме дури во нашето соседство, конкретно има во Србија еден ансамбл на танчерки да, кои што го изведува тоа. Поздрав до девојките кои што се занимаваат со тоа и се надеваме дека би можеле во некаква форма, може би, најдобар спој може би бил ако би можеле и погледнеме да, на некаква доколку некој го слуша и го знае, ако знае настан да одржуваат, присутни сме ние дефинитивно. Кое што е во наше голема близина, се надеваме. Да, како максимално 6 часа вожња. Да, окей. Поминува лесно, да. Да, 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 издржливо е, ако ништо друго, Акаша и Лейди Лиза ги покануваме тука, така што би се подружиле и со ни, зашто да не по некаква си, да, си пригода тука, колко би имале. Да не забораваме дека и во нашата држава имаме примеси на Дарк Кавер, конкретно имаме во контекст на еден изведувач, односно имаме на една група на изведувачи се извинува. Да, Цирко Европија. Точно, предводен е Горан Трајковски, значи вокалот на
Анастасия и на Мизар, кој што се состави една доста доста моќна екипа на изведувачи кои што доста добро знаат да го применат сето тоа што се нарекува Dark Coverage, значи да не испаднат само една бледа копија. Напротив, плюс премногу рано се за да може конкретно нешто развиено да ископираат, така да уште поимпресивно е тоа како колку далечно така, така. Од домашниот регион Dark Coverage си има проширено и развиено. Меѓутоа е доста експресивно и се надевам дека овој бенд, овој проект, како и да го категоризирате, ќе продолжи да издава изданија за себе и баш ради го спомнуваме континуирано во оваа емисија тој театрален приказ, односно сета таа изведба на самиот бенд кој што е сама сета сценографија, сета костимографија, сета шминка која што се употребува, значи буквално сето тоа што еден циркус го зема, сето тоа што да. Го зема како оружје за придобивање на публиката, тоа го има на самите настапи на Dark Coverage, нели? Да, да, секогаш се крајно театрални, ја вклучуваат публиката, што мене многу ми се допаја во живи настапи на бендови, што поредко се гледа денес. Така, заради бендот настапува на една страна, јасна е границата помеѓу бината и првиот ред на да, публиката. Како, да, како животни. Така, да. Се отвора нели едната врата од кафезот и сето лудило се прелева од едната и од другата страна. Да, особено во Dark Coverage се прелева лудилото повеќе од изведувачката страна, зашто доколку согледате настапи, текстови, самата музика да слушнете, ќе разберете дека е незауздано. Да. Нема цензура, нема повлекување, нема ништо. Се наискрено се пренесува со тоа. Така, се што продира до болката и се фрла на бескомпромисно. Да, директен удар. Нема вртање кругови околу темата. значи се откопува гробот и се вади лешот од него и се говори со него. Ако може се така. Говори со него. Да, се обшти во некои случаи. Во контекст на тоа додека смека и нашата држава, јас и Марко на 18 септември оваа година почнавме со еден настан во Лакања, кој што го назначивме како Декаденс. Во контекст на тоа промовирање на Dark Coverage, конкретно со забави, каде што се надеваме дека луѓето добро ја дефинитивно добро ја прифатија оваа музика конкретно тука. Да, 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 одлично помина настанот, дури ме изненади со присуство на луѓе од тоа што пријавија дека ќе дојдат нормално и колку вистински дојдоа. Така. Импресиониран сум. Наискрено. Верувам дека ужива пред се со овој звук, кој што е доста прифатлив за сите слушатели, за најразлична група на слушатели. Меѓутоа, се надеваме дека и во иднина, доколку дефинитивно јас и Марко тука не застануваме, дефинитивно ние ќе продолжиме со овие настани, дефинитивно имаме во предвид уште некое издание во посветено. Да, со оглед дека би разочарале многу луѓе според тоа што отпосле, нели, зборевме баш со нив, рекоа дали ќе имало уште вакви настани од овој тип, бидејќи од тоа последниот неколку месеци што беа така организирани овие настани, мислам дека беше со најголема посетеност. Dark Coverage, да, дефинитивно. Меѓутоа тоа се должи на повеќе фактори, меѓутоа ние дефинитивно ќе направиме едно продолжение, најмалку. Едно каде што сите циркуски атракции би ги изведеле на површина. Ова го направиме на почетокот на American Horror Story, ако не сеќам баш кога, тогаш беше, еуфоријата пред започнувањето буквално, а изгорено тоа мислам дека беше и среда и тоа. Така што сега може едно за крајот на сезоната евентуално да направиме, да ги испратиме. Памтам кога беа таму, конкретно ги погоди кога почна да свири Brains од Волтера. Да. Сите, па сега сите, да не генерализирам толку, но повеќето од нас имаат гледано Cartoon Network како помали, предпоставам The Grim Adventures of Billy and Mandy имаат гледано. Индиректно сите го знаат Волтер поради таа песна, епизодата кој ќе биде со големиот мозок, метеорот што ќе падне, што ќе пробува да ги јаде мозоците на цел град, кога нема може на Билли да му најде мозок. Што соодветно говори за лудоста во едно сценарио кое што би било присутно. Да, Волтер, таа песна беше конкретно за таа епизода и сите ја знаат, значи има и на листата вечерна.
Така е. Волтер е доста... Носталгия да ме пукне. Волтер още еден друг аспект обработува во комбинация со самото Dark Cover, ето Gypsy Punk фазон го внесува во самата комбинација. И тој Gypsy Punk исто се случува кај Circus Contraption, забележливо е многу. Дури некои источноевропски елементи во музика ги имаат, дури балкански. Так. Конкретно сложениот ритам што го користат. Што му дава сосема нов добар шмек на самото, го издвојува од наречено. Нова димензија на две ствари дава, што е одлично. И говори за отвореноста воопшто за самиот жанр кој што го има. Да, да. Мислам дека може тука да направиме пауза. Ќе слушнеме Джил Трейси. А, да. Джил Трейси е едно од визионерите на модерното Dark Cabaret. Значи, зборуваме тука за крајот на 90-те, 2000-та негден. Така. Понатаму тој период. Каде што најударно влегува Джил Трейси со Dresden Dolls. Така. Ќе слушнеме со Evil Night Together и потоа следуваат... Кацинджанер кабарет, да, тие се малце понови, но еднакво одлични. Дефинитивно. Да, француски бенд бе они. Even the Mansion ја слушаме од нив. И потоа ги имаме Dresden Dolls. Да, Mandy Goes to Med School. Преска што зборев песна, што треба на American Merit. Да, ја коментираме предходно дека American Merit е based on, меѓутоа не е дефинитивно. Да, и потоа уште едно од Кацинджанер кабарет ќе слушнете. Hidden and Sick. Па потоа се враќаме во студио. Живејте. Вие слушате Радио Канал 103, во емисијата Dance Macabre, 207 епизода. Со мене во студиото е Марко Николов и ви зборувавме во претходниот блог за тоа што представува Dark Cabaret, кои се зачетоците, која е еволуцијата и... Пред се ви говоревме за таа дистинкција помеѓу тоа од кога, од кој момент станува детерминирано како музички жанр, иако тоа сепак ќе ставивме како релативна категорија заради тоа што секој изведувач на свој начин додава или одзема од таа што не фигурира како формула за Dark Cabaret. Меѓутоа може да ви напоменеме уште неколку бендови, да ви неколку изведувачи да ви споменеме кои на свој начин го применуваат целиот тој амбиент кој што се постигнува со циркус. Да, заборавивме за конкретно на микробранша на Dark Cabaret музика, панк кабаре конкретно, така, што Dresden Dolls повеќе се наклонуваат према. Така, може би еден од најпопуларните бендови кои да, најизвиканите. Меѓутоа не се само тие. Stolen Babies и Birdits Baby, Harlequin Jones. Исто, што се поново дојдени во жанрот, но одлично ја вршат својата работа, дефинитивно. Конкретно Аманда, не Аманда Палмер, друга, Аманда Ван Лун, ми има пратено мене од промотивните цединја, кога беа, има како 13 цединја при релиз на албумот, последен ливен што е, да. Имав среќата 13-тиот албум да го земам јас, заедно со писмо пратено, директно подпишано од Незе и сега Маши. Така? Значи он се дует Маши на тапани, а она е на пијано и вокал. Така. И понатаму исто за преска што зборевме, ќе има джипси елементи некои конкретни. Така. Девочка се многу добар пример. Така, најдобар пример за тоа, девочка. Да, да, да. Они имаат тој балкански елемент што го викам малце во нивната музика. Не, треба се запази малце за да се слушне во нивните песни. Меѓутоа е Винес ин Фрзија имаат они, мислам, многу бендови имаат. Многу ја имаат. Верзија така. И таа конкретно е многу добро изведена. Значи се слушаат, заслушај тој источнашкиот вокал. Имаат и теремин употребуваат и бозуки употребуваат, да, покрај пианото и трубата, така што... Преска што зборев за Бернадет, целиот тој етеричен звук го постигнува со теремин. Целата так, песна е со теремин. Теремин, тоа е инструментот кој што и се користи во доста во за саундскејп, за формување, за оформување на аудио пасажи во хорор филмови. Да, доста традиционална, доста традиционален инструмент за употреба на тие звучни ефекти. Меѓутоа и употребуваат нели флейта, перкуси и за да се збогатува, тоа е поентата. Звукот на овие бендови е доста богат баш поради тоа што има употреба на огромен број на инструменти. Да,
дори и вошбордове. Ето. Пеклюар прецалмен. Тие ги употребуваа, значи. Алат за перење, буквално. Се што може да произведе звук кој што е нестандарден и не инструменти кои што ги инструментализираат, односно им даваат ново значење, ги преозначуваат и го збогатуваат звукот и пред се тоа импозантно изгледа и на самата бина. Да, буквално Емилиотан тавчиње и лонци муабетот семплува. Со кој што семплува и ги става на бина во форма. Ги имаме Фантазмагорија од Аргентина, исто така, уште еден бенг кој што да не испуштиме. Доаѓа потекло со тој панк рок примес кој што започнуваат воопшто за да дојдат до нивниот исчистен звук. Гетане, Демоне ги имаме, значи имаме огромен број на бендови. Еден од многуте проекти што ги зборувавме на Аманда Палмер, што се направени, каде што она и, ке ми извините, не ми текнува воопшто, како се викаше, другиот од бендот, се облечени заедно како сиемски близнаци, настапуваат паралелно еден до друг облечени во еден дел и свират на пијано и пеат. Марвелос. Тоа е зборот кој што ни треба. Преточување на самата теорија која што има Дарк Кабаре на лице место. Пак навраќа на новата сезона на American Horror Story. Се поблиску и се поблиску доаѓаме. Да, ова неизбежно беше, целото ова се градеше. Да имаме build-up за да стигнеме до American Horror Story. Да, меѓутоа, како што веќе ги споменавме и Розенкова, не имаме Пуерто Муерто, имаме, значи имаме Клаус Номи, Кайзерс оркестра, значи имаме Джейсон Вебли, значи имаме огромен Pretty број balanced. Pretty Balanced. Ето, имаме голем број на артисти кои што само ви ги нафрламе чисто колку да ви иницираме да навлезете подлабоко за овој жанр, затоа што е неисцрпен дефинитивно. Или мој совет, земете за ова наједноставно, било кое да ви е денес што ги чувте изведувачи, напишете го на Last FM. Сиснете Similar Artists, имате месеци и месеци нова музика за слушање. Што сигурен сум дека ќе ви се свија. Посебно ако ви се допаднале овие изведувачи кои што можете да ги слушнете и во оваа емисија. Навлегуваме во помрачниот дел, мисно, во помрачниот сегмент на емисијата. Конкретно тоа се однесува на хорор естетиката која што се врзува за филмот, односно за конкретно за хорор филмот кој ти сметаш дека е составен дел, предпоставам, во огромен форма од твојот живот и мене чисто ме интересираше покрај тоа што ни ги даде координатите дека Фреди Кругер влегувал во твоите предпубертетски кошмари. Кажи ми според тебе, што треба да има еден хорор филм за да биде добар? На што треба да се извади? На атмосфера, на сценарио, на ефекти, на актерски изведба? Што пред се ти сметаш дека треба да биде најсилен елемент од еден хорор филм за тебе да те привлече? Па, би рекол атмосфера и музика да направи прво многу добра. За музика не зборам да има нападен скор целиот филм, него да биде суптилен и да музиката точно се појава моменти кога да прави константна тензија, така, и да не погласува, како да кажам, пренагласува во моменти кога треба да има вредноста, да не го вади само со остри звуци, што так, според мене е многу ефтин потек, што често употребуван во блокбастерите денес посебно. Okay. Освен музиката и атмосферата, пред се од поджанровски видови, кој најмногу тебе те привлекува? Онак? Па, искрен да бидам, малце се држам на страна од слешери, повеќе се држам до психолошки или супернечерал хорори, зависи добре од денот како ќе се погоди. И нели требаше да имам листа за но тие 10 ги оформив. Што ќе споменаме за крајот на емисијата, меѓутоа да не спојлам прерано. Така. Меѓутоа тоа повеќе се врзува, нели, што ги споменуваш на природните и што ги споменуваш филмовите каде што имаат поголем психолошки импакт. Тоа значи дека испревртени сценарија со многу твистови и пред се соочување со визуелни ефекти тука имаме доста, заради тоа што на природното многу тешко во хорор филм се постигнува, освен нормално со звуци и со неприсутното зло,
Каков е твојот однос во контекст на тоа визуелните ефекти кои што се компјутерски генерирани, односно станува збор за CGI, колку тоа сметаш дека гледачот може да го извади од своја кожа и колку може да го извади од него воопшто гледачкото искуство, заради тоа што знаат да бидат овердан во дадени ситуации? Да, мрзам да признам, но најчесто е таа ситуација. Значи, се подразбира дека со развој на Холивуд и мейнстрим хорор филмови неизбежно, значи не сери ивол е да има CGI. Така. Што радо би да го избегнуваат. Меѓутоа е најефтина верзија за да се полови шок ефектот. Да, многу полесно. Например, филмот Мама, не знам, така, да. Повеќето од публиката може да го имаат гледано. Филмот ми беше интересен, искрен да бидам, многу интересен, но сметам дека на некои моменти, конкретно појавувањето на мајката, се ништето што беше, така, беше многу прегенерирано. Ке навредам фушерајски изведено, што се гледаше колку синтетичко е. Немаше ништо природно околу таа изведба. И тоа го ја намалува вредноста на самиот филм. Е ситен проблем на начин, ама па на друга страна, насловот на самиот филм е тоа суштество што они го претераа со CGI. Да, тоа е на сечкиот лајтмотив, односно на самиот филм, и ако барем главниот монструм не е до тој степен среден... Black CGI за аугментација на ликовите е во ред, се додека личи по природна непоява. Да, колку ти искато би тоа би звучало. Меѓутоа, препотенцирање на одреден монструм, нешто што го избегнувале на пример во 70-тите години пред се, баш поради тој аспект, својот импакт го имале, односно своето влијание го оставиле филмови како Джос, филмови како Предатор, филмови како смешно да се на кога филмата го проголтува тој на глисер. Така. Што мислам дека е една од најголемите грешки во кинематографија до ден денес, макар култниот статус што го има Джос како филм. Меѓутоа премалото експонирање воопшто на монструмите, тоа што му го дава тој суспенс кој што го има. Да, сакам тој less is more пристап во хорор. Тоа бил 80-тите, тој став Лери Коен го има пред се во неговите филмови, каде што не му дозволува на гледачот, барем го дозира тоа појавување на самиот монструм. Денес го имаме обратниот случај. Морис мора, односно се повеќе и повеќе духовите мора да бидат присутни на самиот екран. Да, никогаш не работат суптилно од страна. Дори мислам дека на еден начин би било подобро доколку тоа е така, бидејќи еве рачунете кога гледате некој филм подолго време, рецимо трае саат и пол. Се случува, да, стандардот е. Многу лесно филмот досадува кога прерано ќе се појави монструмот, духот, се ништето, што и да е, на многу неимпресивен начин. И понатаму е се само даунхил идење од тоа. Нема таа суспензија више. Константниот притисок што има потенцијал да го прави. Што значи дека треба да има добра предигра, треба да има добар план, добра основа и треба да функционираат сите елементи на... да бидат во игра сите елементи да се подрадат, на еден хорор филм, за да може да го задржи вашето внимание до самиот крај. Овие алузии, кои што повеќе би асоциирале на некаков си друг чин, дефинитивно треба да бидат пристапни и составнен дел од секоја уметничка форма. Да, после волкување, Баунти Хантер ќе ми пратат од Холивуд да ме стрелаат. Критика на најпопуларните филмови. Индиректна критика на најпопуларните филмови. Тоа го правиме тука секоја емисија, верувај, така што јас и Боки заедно со тебе ќе гориме во пеколо, така нешто друго тоа е. Меѓутоа, чест проблем е посебно тоа што го забележувам во американскиот пристап на тоа како се работат тие супернатурал хорор филмови, каде што неизбежно е главниот херој буквално рака во рака, тоест fist in face, да се бори со самиот дух, односно се над природната појава. Буквално тоа се случи пред некој ден, Джезабел го гледав, и таков момент имаме каде што се судрува и буквално јаде ќотек духот од некаква човечка форма. Замислата е многу чудна, особено када дека так се десија некои ствари. Так.
И многу вајда на тој начин може најверојатно американците да се соочат со феноменот дека да, ние може да се бориме со дури и со надприродните сили, да ги засукаме ракавите и да ги задавиме во дадена ситуација. Меѓутоа, да, главниот лик немаше ни ракави да засука во тој момент. Да, меѓутоа очигледно дека не функционираат така нештата и тоа можеби функционира за IMAX театрите и за големите киносали во Америка. Да, дома ако видите нешто во када, бегајте. Дефинитивно тоа е најпаметното нешто што може да го направите, а не да се борите мад реслинг сцени да правите за да запалите 15 годишна популација која што треба, машка 15 годишна популација која што треба да ушива во вашиот филм кој е еден сублимант на најразлични подвидови. Меѓутоа, визави стари хорор филмови, визави нови хорор филмови. Освен таа тенденција дека е загубена заводливоста на во модерното, односно прикажувањето воопшто на самиот порнографизирањето на естетската вредност на хорор филм. Тоа се чекаше. Тоа е моментот како што најдобро би го формулирал. Освен тоа, што мислиш дека доби денешниот хорор филм на сметка на стариот? Дали интернетот го сметаш како позитивна или негативна страна на тоа што е една од појавите кои што, како функционира се тоа? Да, дефинитивно. Мислам дека многу полесно се добива фидбек за веќе постоечки филмови. Така. Така што предпоставувам дека сценаристите и писателите знаат во која насока да идат полесно со тоа. Мада на друга страна има и новели, книги, се повеќе и повеќе што се стремат према хорори. Така. И има многу интересен состав, значи денес, од материјал што може да се употреби за понатамошно развивање. Е сега од 70-тите, 80-тите култните хорори што се, макар што се слешери, нема да можам, мислам, не сум на никакво место за да ги критикувам со оглед дека тој период се помалку или повеќе најдоброто што можело да го има. Тоа се всушност корењата, самите столбови на помодерен хорор, така, со исклучок на Суспирија, што е постар, 77-76, така нешто беше, што го надминува малце тој слешер архетип. Да, заради целиот тој надприроден феномен кој што Арджентум многу добро знае да го ископа во тие години, и вклучувајќи и неговата Fake Blood. Меѓутоа, галони. Така, сепак треба да остави впечаток, да се издвои од другите. Кога ти е Марио Бава конкуренција, ќе мора да направиш се што е во твоја сила. Меѓутоа, еден друг интересен аспект повеќе се врзува со тоа што не им дозволува, барем е таа проблематика која што мене повеќе ме буни. Големите студија ваѓаат продукти кои што се лесно прифатливи и многу веќе е истрасиран патот за да го понудат тој продукт на маркетот. Зборуваме за рип-оф верзии на Paranormal Activity. Многу полесно може едно неоригинално сценарио денес да се протне и да задоволи широка маса и да ги врати парите кои што се дадени за продуцирање на овој филм. Отколку некое инди остварување кое што, да, може би нема актерки кои што се фотомоделки, кои што се манекенки, да, нема некакви си згодни момци кои што се излезени, не знам, од некакви си модни списанија или се излезени од теретана во 90%. Отидени во шума, во колиба. Во колиба, да. Значи, ја имаме таа проблематика, не знам колку би се сложило ти со мене, за тоа што инди филмовите се фрлени на маргините на инди хорор филмските фестивали, а во киносалите, во храмовите, каде што треба да се почитува во овоште хорор филмот, се поставени овие максимално клишетизирани филмови. Мислам дека некоја форма на дресирање на публиката за полесно да се изведуваат филмови во иднина, кога веќе ќе знаат дека автоматски можат со сила да ги наранат на публиката. Крајно непопуларно мислење во 2014 и кога искочам најверојатно после интервју во некој на улица ќе ме стрела за ова, Conjuring го сметав за амалгам на тие елементи што се
малце исклиширани. Како добре. Конкретно ај ќе зборам за музичката кутија или куклата Анабел. Така? Конкретно, да, подол се направија филм, но реално гледано, освен како многу блак тизер, немаше никаква функција во филмот. А кукли, после, со, еве, баш последно, нема да тизам превише за Dead Silence, го имаше однатаму многу позачестено. И си викам сега, колку елементи ќе препознаам од филмов? Успеав многу. Филмот е одлично изведен, кинематографијата е супер, но имав ситни проблеми некој со него. Неам негативно гледиште, повеќе неутрално гледиште. Поентата е тоа што Джеймс Ван е авторот на двата филма, така што куклите уште од пила начнуваше дека се составен дел од неговиот живот, од неговото творештво пред се, и ќе ги има во сите, во некаде повеќе, некаде помалку. Да, негов сигнечер елемент е, ќе идам за тој поназад со кукли, така. Мога бет имам тука, не беше директно ништо против него. Него зборев за како дојде во периодот, значи, дојде во период со, како да објаснам, многу од составните елементи на тој филм беа пред него направени во филмови во последните 3 години. Дефинитивно. И некако како касно да дојде на журката ми беше муабетот. А тоа дека не беше пријатно искуство да го гледам филмот, далеко од тоа, филмот беше многу интересен. Само беше ситна критика. Јасно е дека го сметаш како мешап на веќе готови форми, меѓутоа, ако веќе некој треба да го направи, тоа е Джеймс Ван и на начинот на кој што и самата монтажа, и самата кинематографија дефинитивно одскокнува од сите други филмови кои беше се појавија. Дефинитивно. Без разлика на тоа што неговата можеби креативна нишка не беше до тоа ниво издигната, меѓутоа сепак, ајде екзорцизам на самиот крај. Да. Ги отвори... Не, не било, него јас се предлачам за ми фали подобар збор да кажам за тоа. Fair. Така да никогаш не давам остри критики против други филмови, избегнувам, само се контрадикторен сум со ова што го кажам. Добре. Не, искрено, за мене тоа не беше остра критика, но да, филмот беше пријатно искуство сепак. Дефинитивно. Се беше познат како нешто што претходно го имам гледано, ама тоа не е потенцијално најлошата ствар. Туку беше оно најдоброто greatest hits момент. Да. Само направено од еден ваш омилен бенд. Може ли така да го категоризираме? Освен тоа, имаш некои режисери можеби кои ти се поомилени, освен еве го споменавме Ардженто во еден наврат и Джеймс Ван. Неколку режисери кои што ги врздуваш за самиот хорор жанр, од кои што и како денес сметаш дека тие, претпоставувам ако станува збор за постара гарда на автори, како мислиш дека денес се носат со помладата гарда на режисери, односно некоја борба, сукоп, еден судир имаме тука. Да, па немам нешто преголем придонес, сам преголем придонес, бројчано преголем придонес, али мене конкретно умилен ми е Дел Торо. Така? Конкретно сите филмови, значи, што ги има направено, не се нормално хорори, имаат хорор елементи, но тие конкретни хорор елементи се тие што ги барам јас во квалитетен хорор филм. Така да, од се што ќе извоам, макар што има цела плетора на азиски режисери што би можел да ги кажам накнадно, но со денешниот пазар на азиски филмов имам многу за набројување, конкретно само оваа емисија сакам него да го одвојам како визионер во полето. Дефинитивно, значи сосема ново ниво и дури нема ни некој кој што може да му направи пастиш заради тоа што треба влезе во неговата кожа, да, за да може да ја направи таа визура. Приказната што има и према изведа суптилене, тоа многу ми се свија. Добро, Pan's Labyrinth сега конкретно нема да кажам дека е хорор, со тоа што има хорор елементи во него. Фантастичните елементи се секогаш присутни во сите негови филмови. Тоа е неговиот запис што секаде го има. Така, тоа е тој подпис кој го препознаваме и тоа што е убавината во Гилермо е тоа што никогаш не дозволи детето во него да умре. Значи, таа свежина и таа невиност која што има во обликувањето на самата приказна провеува во сите негови филмови и баш поради неговата ангажман и добродушност има цела продукција, има изведено огромен број на режисери кои што благодарение на сето тоа што значи неговото име, денес имаат филмски кариери.
Да. Например, еден орфинеч на Бајона немаше да постои да не беше Гилермо. Така што еден од многуте шпански режисери кои што... Много лесно да се забележи она инспирацијата. И пред се и од самиот Гилермо, а и воопшто од сета таа кинематографија. Да, мислам, самиот филм Il Orfanato може многу лесно, сега не викам дека е деривативен или било што, на Devil's Backbone. Така, така, има поврзаност пред се. Има, да, поради изборот на... Supernatural елемент и сираците, да. И мизеријата. Многу добра е опфаќа. Мислам дека Бајона неколку пати го има гледано, барем Devil's Backbone, да. Одлично. А како сметаш, ја спомна Азија, мора тука да навреземе барем на кратко. Кажи ми како сметаш денес како се носи азискиот пазар на хорор филм, заради тоа што имавме еден огромен бум барем во моментот кога Америка крадеше азиски сценарија и ги ремейкуваше. Да, Ring, Darkwater. Па дури ги имаме Shutter, ги имаме како... Да, Джуон, Градж, значи имавме DI. Имавме огромен број на ремейкување и реимагинации кои што ги направи американците. Тоа се два збора кои што ги употребуваат за крадење. Блага форма и филувана максимално. Меѓутоа, покрај нив, освен тие гребење на површината што јас го нарекувам, имаше еден доста убав наплив на автори, посебно од Кореја и од Јапонија, кои се издигна и направија лице за тоа K-horror и J-horror што представува. Да. Каде се тие денес ми е најголемото прашање и најголемата проблематика која што јас ја имам во 3 часот по полноќ, во сомнителни денови кога се прашувам каде исчезна Сион Соно и Такаши Мике. Да, значи, тоа се култни режисери пред се, морам да кажам се комплет, но денес малце повеќе, е преплавен азискиот пазар со прештанцани филмови. Конкретно не можам да издвојам некои проблеми, но имаше филм, како се викаше, јапонски Ексте. Да. Филм за убиствени уметаци во коса. Да. Како да го пробам да го проработам тоа во глава, не можам. И малце ми е смешно. Знаат јапонците да одат во таа хорор комедија, во тој бранд, да извадат концепти кои што самите не се способни да ги процесираат. Да, или тоа ми е сериалот. Така. Морам да признам дека тоа ми е виновно задоволство. Со последниот што гледав, тоа ми е Unlimited. Беше многу надреално, многу бесмислено, но кога ќе се види поентата која му беше, да биде бесмислено, успеа во тој аспект. Значи не претенциозно. На 90% од времето беа крајно лоши, особено гасениците направени од човечки глави и коса, што пак црна коса прекријена преку очи е... Абсолутно е клише. Од степол станат ово клише во јапонски и так. Корејски хорори, па и кинески, и малезиски, и тајландски, и какви да се сретнат. И да нема никакв удал во приказната, пак ќе го има тоа елемент. Ќе го има девојчето со долга црна коса. Да, назад, значи на томи е, толку беше лош филмот, и толку е лош целиот сам сериал, да, што е легендарен. Мангата, на друга страна, од артистички аспект, многу ми се свија, убава е нацртана. Приказната, значи, пак се нема никаква конзистентност ни тек, ама на визуелно ниво е многу задоволувачко. Така, значи, окото може да го задоволи, но не и мозокот. Да. Може тука да направиме една кратка музичка пауза, ќе слушнеме две композиции на Волтер. Ќе слушнеме Ex-Lovers Love и... Да, Ex-Lovers Love и Brains. Brains, да не забравиме, да. И уште една друга, Бернадет, ја споменавме. Да, на IMX... Така сега ќе биде најударно баш тоа. Електронскиот елемент со Dark Cover елементи, со Термин. Употребата на лица. Целиот комплет. Да. И со Gypsy Punk. Како хамбургер ќе го спакуваме се тоа од двете страни на IMX. Така што, уживајте.
Вие слушате Радио Канал 103, първа емисията Данси Макабра, 207 епизода. Со мене во студиото е Марко Николов и ви зборувавме во предходниот блог за неговите погледи во контекст на тоа каде се движи денешната хорор кинематографија и поминавме неколку проблематики разработивме повеќе. Повеќе фрливме прашање и дадовме своји гледишта во контекст на тоа што сметаме дека може да го движи може би во погрешен правец хорор жанрот и во овој сегмент на емисијата, како и секој мој гостин, ги замолувам да состават една листа на 10 најомилени хорор филмови. И... Накратко морам да те прекинам, јавно да се извинам на Тамара. Те молам, не му убивај. Добро, ова беше кажано во контекст на коментарите дадени во поглед на мама. Да. Меѓутоа... Што, сепак, не реков дека цел филм е лош. Само реков дека не ми се свија на моменти духот. Дефинитивно, а јас мислам што ќе кажеше за Conjuring, затоа јас не би те пуштил доколку би... Јасно. Така, сега гледаш како, зашто сме нако страшани на тебе, меѓутоа, дефинитивно. Кај да е, готов ше. Дефинитивно ќе се договориме како ќе компензираме поглед на тебе. Меѓутоа, имаш право да се извадиш со 10 твои омилени филмови и да ни кажеш барем помалку по нешто за сите овие филмови, зошто конкретно оставиле силен печаток на тебе. Ќе гледам да не спојлам. Па за почеток ќе почнам она дрско и силно, The Babadook. Одлично. Го гледав пред некој ден, филмот е одличен. Мислам дека ги притиска сите точни копчиња за добар хорор филм. Со оглед што го прави тоа што мене многу ми се допаѓа како психолошки хорор, остава многу на интерпретација. Со оглед дека во филмот, Мистер Бабадук, значи, не сме сигурни дали се ништето што се така Појавува, е... огромен проблем прво во животот на мајката и на синот. Кој што е доста дискутабилен, но сам по себе. Да, дали воопшто постои. Значи, да не идам пренатаму со приказната, само да тизам за филмот треба так да го гледаат. До крајот на филмот ве држи на прсти. Значи, нема да... Самата последна минута од филмот е дури заклучна за целото значење на самиот филм. А преку целиот филм се... добро се слева приказнат. Одлично, прекрасен филм, значи австралијански филм, low budget, инди да, флик. Со Kickstarter или со што беше? Да, беше кофинансиран, така што почна да живее на филмските фестивали и хорор магазините и воопшто хорор културата го издигна на едно повисоко ниво, така што Бабадук е на модернизирана верзија на примесите кои што ги имаме од The Boogeyman, односно самата митологија која што се врзува за феноменот на Бугиме, меѓутоа направено на многу симпатичен начин и е еден од поквалитетните хорор филмови кои се поведе. И има таа најсилната символика до сега што имам видено во хорор филм. Тоа е? Не проба да прикрие. Па самото постоење на Бабадукот што е условено. Мислам, ти го имаш гледано така, филмот, така, знае така, за што зборам. Добро. Ке видат нашите гледачи. И другите, да. Како се храни Бабадук беше му аветов онако. Да, како го храните Бабадук? Да, и кога зборуваме за него, неонките во канал 103 почнуваат да танцуваат, така што да се држиме. Преска само лупа нешто, светла се гасат. Имат чудни звуци кои што се од неприродна форма, така што одиме на наредниот филм. Да, што помалку зборуваме за ова, толку по-добро, помали шанси ја настрадаме. Добро, да. Ја ке насрам го кискочам доле од слушатели. Сејст. На вториот идеме, значи предходно што спомнав Дел Торо, The Devil's Backbone. L'Espinazo del Diablo, како се викаше. Одличен филм за цивилната војна во Шпанија, за група на сираци што се на многу далечна локација, так, без нормално нивни родители. Сите тие се всушност деца на луѓе што војувале, значи на нивните родители се сите починати во војната. И како одлуки на еден човек и третирањето на другите имаат влијание врз една оштетена група на деца што веќе изгубиле се во нивниот живот. Так, и каков одрас има сето тоа на нивниот понатамошен. Да, и тоа како посредиците
те прогонува буквално во овој случај. И одлична локација, breathtaking, она... На многу интересна изведба на, главниот, да го наречам, сеништето, карактерот, битието во филмот. Ентитетот кој што прогладува, да, во него. Но, визуелно многу интересно изведен и објаснето зошто е... Не е нигде директно имплицирано дека... Така? Неговиот изглед ради тоа, но се приметува... Има доволно детали на него. Да, да укаже неговата смрт потентира, без да каже директно што е, дори подосно. Тоа е моќта на сугестијата која што има Дел Торо во неговите филмови. Да. Еден од тие елементи во кои што тој најдобро се провлекува. Е, сега, за нареден кинем малце на по-француски инспирирано, Ливид. Така. Што е... За поентата, кога да пренесам и да останам по-неутрален, го има еден од најлошите краеви, кад што ги имам видено во хорор филмови. Мислам, до солзи ме дотера колко беше лошо изведено тоа. Но не може да ми го уништи цел филм, зашто се друго е предобро изведено. Тој е филм за група на луѓе, што... Тројца адолесценти, кои што влекуваат во туѓа куќа, а нормално не треба. Не сите барем од нив, и ги откриваат тајните кои што се чуваат во таа куќа. Со добра причина. Да, обсесијата на една мајка, пожртвуваноста на една керка всушност, што така, мислам дека го прави тоа повеќе за да задоволи својата мајка отколку што навистина сака да го прави. Па на друга страна и заштита на мајката према низината дефектна керка. Така. И сето тоа средено на некакви си, сосема тој вториот дел на филмот, со многу чуден престврт воопшто со тоа историските... Да, што тотално неочекувано беше, што гледа дека ништо ни са... Ништо немаше сугестија, никакво. Ништо, значи, тоа е еден твист кој што... Беше како многу добар артхаус филм. Дефинитивно работен од Александре Бустилио и Жулиен Маури, предвесниците и двигателите на францускиот екстремизам, односно на бранот на француски режисери, кој што нивното сега за сега последно дело го има во Abyss of Death, нели, во вториот инсталмент, исто каде што се појавува Беатрис Дале. Очигледно дека знаат да соработуваат со квалитетни. Се гледа патеката на Кајден со Муабетов. Ајде да не го кажем прерно, идеме сега на Fragile. Добре. Тој филм, не сум конкретно баш сигурен за историјатот негов, но исто има влијание малце од француската школа. Тој е познат по, не знам дали нашата публика има гледано, за мене беше многу лоша серија, Ели Макбил, Калиста Флокхарт, главната глумица во филмата, но одлично изведено беше и пресврт добар имаше на стандардот што беше за болници, деца и духовна позесија и се така натаму, така натаму. Значи, приказната е конкретно во овој филм за една болница каде што предпоставам дека е педиатарска, бидејќи сите пациенти се деца. Да, како страдаат од непознати повреди, скршеници се всушност сите повреди што им настапуваат и се открива панелот кој ги предизвикува и зошто ги предизвикува. Многу суптилно изведено со оглед дека причината за тоа што им се случува визуелно е само на еден многу кратко периодче прикажано и многу ефективно и ефикасно ја бута поентата низ целиот филм. Тоа многу ми се свигаше, препорачувам да го гледате. Еден значи, модерен хорор филм. Да, всушност е и малце и пред оној период да се презастапат филмови за болници, особено од азиски, така, на азиски пазар, што мислам дека ги пумпаат ко 20 у ден. Добро, ама тие фигурираат во сосема посебен контекст и во сосема друг свет, така што не ги допира ништо од западните трендови, апсолутно. Работа е да што во Фриджел никогаш предходно неам видено таа приказна, нит па така изведена приказна, што мене ми го рангира многу високо филмот. Е, сега дојде да извада мачка од врекја, Dead Silence. Добра. Преска зборев баш за презастапеноста на кукли во хорори. Така. Ова е еден филм во кој ги има многу. Да, што всушност многу повеќе иконично е представено во Пила филмовите куклата, така, што е само гласник. Да. Прокси за... Символиката ја задржува барем како еден. Да, но овде куклите се по in your face со приказната. Значи, не конкретно да пробам да бранам квалитет
работата на приказната или било што за филмов, искрен ќе видам, имам некоја одредена страво почит према јазиви играчки, така, и према вентрилоквисти. Mm-hmm. Значи, конкретно жртвата во филмот е вентрилоквист, да, која што не знаеме дали е криво набедена за нешто што направила или не го направила. И понатаму пак имаме она постандардната приказна за одмазда, не е повеќе од љубов или нешто, него реципроцитет некој со оглед на гонењето што го има на прогонувањето кое што следува од страна на, да, што... ново битие. Да, што иде до генетски екстремизам. Ајде така, да. Да не речам холокауст, холокауст на... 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 на предците и на потенцијалните грешници натаму, што так, всушност ништо немаат направено, ама... Ајде, ако уништуваме по сили, зашто да не. Да, реков за филмов, за квалитет не можам превише да дискутирам, реков, пристрасен сум крајно за ова, поради куклите... Па и Джеймс Ван го има правено баш заради таа пристрасност која што ја има кон самите, да, кукли, така што... Примарен страф мислам дека кај човек е језива кукла, како и да го вртиме, како да вртиме муавета. Каде и да ја ставиш во собата, ќе биде крипи. Е, сега, да, сите што ме знаат, знаат дека многу, многу сакам хорор антологии. И тука беше целиот мое вече засведуваше The ABCs of Death. Так. И кецот, и двојката. Бог и крева раце од другата страна. Да, еве, тоа е глоба, тоа. Скоро глобална поддршка имаме. А, скоро дефинитивно глобална имаме. Микроглобална поддршка. А, так. The ABCs of Death беше малце мешана вреќа за филмови. Но... се на се бев презадоволен од како беше се тоа изведено, како со оглед дека повеќето беа како форма на студентски проекти или контрибуции, со оглед на буџетот кој им е даден во светски рамки се студентски проекти. Да, некои делови од самиот филм беа, па ми фали подобар зборот, дебилни. Окей. Okay. Тоа се должи најчесто на јапонските остварувања. Знаем, на... знаеш за кој зборам, за сегментот со трите ученички и нивната професорка. Точно. Со целите оние издувни гасови. Така, така, кажем... така, така. Тоа дефинитивно дојде од Machine Girl, мислам дека беше режисер. Да, па... Нека е жив и здрав. Да, okay, ако може да биде жив и здрав. Добро, жив да, здрав жив, тешко. Жив да, здрав тешко, да. И во двојката, значи исто, одредени делови многу ми се свиѓа. Некои беа многу надреални. Исто, тоа ми е слабост. Она, превисок надреализам. Како што беа сегментите, оние што беа стоп моушен правени со клеймишн. Феноменално остварување. Толку надреално, гледање на... добра слика. Не знам, секогаш ме поместува од универзумот тој режисер. Носно, да, за, и символиката што беше во одредени сегменти. На Тул, нели, што го позамија за Writing Tool, да, да, на последниот нивен. Исто, мал тизер да ви дадам за The ABCs of Death двојката, го имате Волтер во еден сегмент, што јас кога го видов, вилица ми падна, катастрофа глумеца, али музика супер си прави, добар изведуваше, така да... Меѓутоа, мене ми е многу штосен тој сегмент каде што се појавува, да, конкретно, да, тоа е на Лери Фесенден делот за Хеловин. И да, е многу... Периодот се погоди, интересна приказната беше се. Многу кјут приказна пред се за Брайдо Франкенштайн и Франкенштайн. Да, ама многу едноставна. Моќна, дефинитивно. Не, со оглед, премногу му судам на Волтер нормално сега, со оглед дека сегментот негов не имаше нешто премногу... Лайк под маска беше! Освен флетот, што за него не е никакво обште глубење, со оглед дека таа нонстоп го прави. Го прави на концерти, така што... И по Facebook страната, доколку го следите, ќе видите кој врук хава се таму. Меѓутоа, ABCs of Death е една позитивна препорака за сите љубители на, да, дефинитивно, на жанрот. Сосема што... ново искуство е. И да не ви се допадне еден филм, еј, 10 минути трае. What could go, имате, имате по еден за секоја буква од азбуката, да, така да едно, една буква ќе ви се допадне во секој случај. А, дефинитивно повеќе од една. Да, е, сега, за наредно ова се расправав многу агресивно пред два дена во Браво. Дали, да, дали е достојно да го ставам на листава жанровски? Тука беше Coraline. Добро. Језда е... Не сум присутствувал на таа дискусија, зашто избегнуваш да ме вклучуваш во тоа? Таа беше неверојатно изолиран систем за да нема так превише колатерална штета. Добра. Или директна. Okay. Зашто ќе ги убиев на лице место? Секој право го има да се најде на листата. Coraline со душа и тело го бранам, ремек дел ми е, го обожавам. Одлично. Не,
како хорор ќе го сметам чисто со тоа што екстра планарно битие прави посебна димензија каде што така. Налажува да дојде девојче од кое што е запоставено од нејзините родители, но не директно по нивна вина поради моментална ситуација што има. Така, да, меѓутоа го создава тој свет. Она, самиот воздух што е околу низа, осаменоста, да, потребата за внимание, потреба, за така, друштво. Така, кое што ја нема. Изолацијата и алиенацијата од светот го се доволни да, причинители за создавање на овој свет. Битие што се вика Бедлам и так. Прави посебна, посебен мал свет со три чуда за девојчето, за да го залаже да остане таму. Иде до апсолутни екстреми за да придобие и значи, понатаму дома не би сакал да ви кажам, так. Зашто ова мора да го гледате. Исто така книгата на Нил Гејман. Нил Гејман, значи, да. Муавето што имав на Аманда Палмер и Нил Гејман. Очигледно допира и во тоа е книга што мора да се чита, да. Значи так. Мора да се чита, одлично е. Мисла па што имаше многу разлика. Анимацијата е доста добро изведена. Да, имаше и пофалба баш за филмот со оглед дека куклите што им се направени се способни да ги реплицираат сите човечки изрази на лице. Феноменално. До сега, значи, вклучувајќи вадење на копчиња. Шијење на копчиња. На копчиња. Okay. Значи, доволно е. Повеќе од ова стварно не би зборал зашто так. Сакам публиката да ужива. Од оваа листа искрен ќе бидам нека ви биде приоритет да го гледате. Одличен, значи одлична анимација. Не само за љубителите на хорор филмот, туку и за љубителите на анимираниот филм пред се и љубителите воопшто на добар филм. Уникатна приказна, значи до сега никогаш во историја немало нешто такво. И нема ни да има, освен ако Нил Гејман не напише ништо друго. Да, се надам дека нема да е продолжеток, зашто едно од оние што култни се и нека нурне во, може би подобро е да нурне во тој свет и да извади уште нешто плюс. Меѓутоа не во контекст на Coraline 2. Да, конкретно во тој свет нека... Нека плива. Нека ги тргне раце да е само конкретно тој малиот свет направен таму. Сосема друга за поземлени сграда, характер, сосема друга, така. Да, зашто се има случувано со многу култни филмови да се претерат. Двојките и тројките да ги уништат оригиналните концепти. И тоа како? Зборувавме надвор од емисијата за Insidious 2, тоа не ви го споменавме, да. Океј. Okay. Како да. Едно најсвежите примери за уништување? Имај сега ти малце airtime баш за тоа. А не, мислам, доволно си имам истурано на James Wan за тоа, дури има лични пораки да, од мене, така што. Да, зашто нема за продолжетоци, ќе биде како Дони Дарко што го направи продолжетокот за негови апсолутно сеста. Апсолутно претребно без Дарко беше да се сними воопшто. Пуштам тоа само и викам ова не треба да постои, значи ова е травестија, катастрофа, невидена катастрофа. Така реагирал најверојатно и Ричард. Не може на толку висок култен филм да направиш получетак, особено не со толку низок труд во тоа. И со обичен сценарио. И сестра му. Так, Боже, сачува колку небитен елемент и од самиот оригинален филм. Непотребно екстензивно. Okay. На страна доволно без. Набор од лошите аспекти. Ајде, пак на мешана вреќа антологија, Рампо Нуар. Значи тоа Рампо Джигоку од Едо Гава, Рампо адаптацијата што е филмска. Конкретно само ќе издувам од тука еден сегмент, Катерпилор. Тоа го чекам. Да, тоа го чекам. Докаде бидала една жена за да го заштити својот брак и својот сопруг. Так. Па не би рекол дека тоа е добар збор што го одрав зачува. Со оглед дека ништо не зачува, дека сочува, да, конзумира, ајде. Да го конзумира да, брат. Има многу добра символика, многу добар оверкаст на снимањето што одолува. Да, доста сим таков као аквариумски дури да, елемент да. Му доведува на самиот. Многу изолирано, многу една соба и детеријација на цел свет. Да. И враки се. А меѓутоа многу скоро буквално Катерпилар ќе видите во филмот со доведено до екстреми има... затоа што нели авторот воопшто кој стои зад сето тоа е еден од тие началниците на Кат 3, односно на третата категорија да. на серијали на филмови кои што би тук говореле како екстремни сексуални перверзии и најразлични дисформации и bodily functions, така што таа е таа категорија на филмови кои се... До кој ниво дури на понижување би го дотерала сакањето само го заштити?
доста суров сегмент, меѓутоа кога ќе го земеме рампо на арка како целина е доста уникатен пред се. Посебно почетниот сегмент кој што е поетски приказ на... Она претерана љубов има низ целиот филм. Многу, мислам, разбирливо е зашто е култен сериал. Не е сериал конкретно, него антологија. Антологија, да. Го разбирам тоа. Мислам, имам читано ревјуа, имам читано многу критики за филмов и се комплетно. Јас мислам дека конкретно тоа што сака да го долови, добро го долови. Да, да, дефинитивно. Ипак не збориме за традиционален хорор, збориме за поише нешто како проект што доаѓа за пренесување на некоја поента или идеја. Меѓутоа тоа што го имаат тие режисери кои што имаат застанато за овој проект, буквално тоа е тој нивниот свет, само ова едно продолжеток, еден екстремитет плюс во контекст на тоа и 4 минус во контекст на тоа што веќе имаат направено за себе и едноставно во една кратка форма се изразуваат. Да, е, сега, како што почнавме со азиски, баш зборував дека ќе вклучам по еден од сите три главни куќи што се од Азија. Dumplings, Джао Дзе. Ова е повеќе како приказна за очај отколку хорор. Јас да е хорор елемент. Зборувам за долгометражниот филм пред се или за антологијата од трилогијата. Го има во трилогијата, да, исто. Зборам конкретно за самосталниот што е. Да, Три екстримс беше колаборација на три режисери. Така. Dumplings... Трите најизвикани во тој период режисери во Азија. Да. Такаши Мике, Парк Чан Вук и режисерот на Dumplings. Dumplings е приказна за она губење на важен дел на од животот на жената, значи што е доведено до и младоста. Нарцисоидноста до кај би ја дотерала една жена, да не генерализирам вака, било кој до кај би дотерал нарцисоидност. Муабетот е во филмов што жената наоѓа древен лек. Потенцијално древен лек, не знаеме, знаеме дека рецептот само се пренесува. Така се пренесува од еден врач на друг, да. Од една бабица на друга. Да, која што има многу посебна состојка од човек што се зема, конкретно так, од жена. Така. И која што наводно дека ќе го држи тој што конзумира тоа во одредена форма, како dumplings. Так. Вечно млад. Так. Но со последици. На кои што две нивоа ќе се запримерат во филмот. Едно е што се случува од како ќе изедеш дете од брак со инцест. Така. А потоа докај би си грешал на своето тело се да останеш млад. Так. Што беше многу силна порака. Што од една страна е дека таа класична фабула која што го држи во контекст муавето дека не можеш се да имаш што ќе посакаш заради тоа што тоа си носи своји облигации. Да, се си има темна страна. Так, многу, многу темна страна. Многу темна кога се конзумира делот. Окей. Okay. Стигнавме до десетката. Ајде. Со што ќе затвориме ова емисија? Да, имам исто така склоност према филмови за одмазда. Последно време, значи, пред неколку години го гледав I Spit on Your Grave и I Spit on Your Grave двојката се во поскоро време. Зборуваме за ремикуваните верзии. Да, ремикуваните верзии, okay. Со оглед дека и оригиналот е мощно солиден. Ми беше поентата само за колку сакам филмови што инкорпорираат одмазда на многу темално ниво. Посебно изведена од женски ликови. Па тоа беше, да, случајно се погоди и одлично беше и силување беше во двата филми. Да, Rape Revenge хорор филмови стана во спор. Да, со оглед дека сакам во било каква ситуација е било кој да се ликовите, кога жртвата, тешката жртва особено, ќе може да си го израмни пак патот и да врати за тоа што се има случајно. Така. Многу е... Ќе си го заслужи добијањето. Филмот е пола страдање, пола катарза. И за гледачот. Значи, да. Мрзам да признам, но после филмовите јас лично се осеќав многу добро. Зашто пак она во човечка природа, мислам дека е... Да, личната одмазда, да. Да, не може да се надмине. Мислам, законски е идеално што е забрането, така, зашто така, може така, да екстремија се доведе, точно. Например, овде. Но
во знаци на кога на, има беспомошност, кога има трагедија, се комплет ненадминливи. Така. Тоа е единствениот излез, барем за филмовите. Да, барем во. Е, сега значи ова беше само тизер за да кажам Олдбој. Така. Ова е на најлегендарниот според мене корејски режисер, на Парк Чан Вук. Дел од трилогија, у ствари Олдбој, Sympathy for Mr. Vengeance, и Sympathy for Lady Vengeance. Да, и Lady Vengeance. Олдбој е значи во средина ставен, триде филмови се одлични. Олдбој е приказна за човек што 15 години, ако не грешам, беше изолиран од општество во една просторија. Има разлика меѓу американскиот, мислам дека де се беше, така нешто, да, да. Зборам за корејски, така, конкретно, да. Конкретно немам запамтена бројка. Така, така, толку беше, толку беше. Толку би требало да е. Да. Во кое негово отсутство од реалноста ја убиваат неговата жена. Така. Значи, семејството всушност му е нарушено, го губи и понатаму е избезумен и оставен во бесознание цели 15 години затворен во една просторија и не знаеш што се случува, да, во надворешниот свет. И после тие 15 години мистериозно се појавува ослободен на кров. Так. И имаме билдап на една омраза и одмазна. Каде што треба да врати на мило за драго. Да, мило за драго на тој што највише му сгрешил во неговиот живот. Так. Со ограничена временска рамка, нормално. Много јасно. Со невиден интензитет на филм, значи што од почеток до крај го успева да... Го држи вниманието на гледачот и тоа како. Да, желудникот во срце, па срце во грклан. Точно така. Надевајќи се дека ќе потајно, надевајќи се пак, дека ќе успее. И пак, она, катарзичниот осет што го имаме околу целиот тој филм. Многу беше добро изведено, многу добро снимено, приказната беше уникатна, значи, и тоа како има препознатлив стил Парк Чан Вук на таа негова левитирачка камера која што многу му ја сакам, знае да продре во најсилниот предмет, силно, кога и... треба удира силно, кога треба да, значи, биде поетичен, без простор за воздух. Кога треба да биде поетичен, тоа го имаме во Sympathy for Lady Vengeance, еден од моите најомилени негови филмови, знае едноставно да испрска капки крв на некаков си бел цвет и да каже се со тоа. Седи на парче на лон. Така, значи, знае да постигне минималистички ефект, меѓутоа знае да биде агресивен кога треба да се удри. Да, тоа е, да, го имам забележено како смер во азиска школа на хорори, што малце поредок за жал, минималниот пристап. Така, па тоа и затоа се дозволува, значи, тишината да говори. Да, понекогаш сакам тивок момент да има во филмот со повеќе значење отколку кој што реков за Томија, што за малце од It's So Bad It's Good ќе ми завршеше на листава сериалот. Преферирам посталожена ситуација со психолошки импакт, так, отколку гасеници направени од глави што лазат под зидови, или кичмен столб со глава на него како излага од канта. Или... Па и тоа и се разликува, нели, таа тишина е крајно забележлива и во Рингу, и во Рине, Reincarnation, нели? Да, да. Каде што доминира во контекст на тоа како се исчекувањето, како доаѓа од сцена за сцена и како го врзува самиот гледач. Нешто што тој такт, тој ритам кој што него американецот мора да го забележи во неговите филмови, да биде воспоставен метрономот и да може да има експлозија до експлозија, нели? Да, звучен, да, саунд до звучен саунд. Меѓутоа, кај јапонскиот хорор, тој ритам, тој такт не се забележува, меѓутоа тече. А сите го чувствуваат. Да, да. Таа е моќта која. Сега и за корејски, не го ставив на листава чисто да сакам да го рипнам обяснувањето на филмот, зашто е релативно комплексен и многу добро изведен, Tale of Two Sisters. А, так. Паметно е што го не го стави во листата заради тоа што психолошка тема и точка ќе биде доста комплексна, преминувањето од еден во друг лик, именувањето на. Okay. Многу, значи, препорачувам да го гледате и да го читате отпосле во синопсис и било што, пробајте убаво да го разработите тоа, бидејќи мощно комплексен филм и предобар. Така и не го гледате американско јутро. Okay. Да.
Мислам, нека бевме доволно податливи за филмовите кои што ги имаш. Не спойлав ништо. Не, дефинитивно. Топла препорака да се погледнат сите филмови од оваа листа и од мене, така што посебно започнете со Баба Дух, завршете со Олдбој. Марко, фала ти уште едно што беше дел од оваа емисија, извини вака што те задржавме, но не, така е тоа. Кога имаш да зборуваш со некого на овие неисцрпни теми, фала нема Богу, крај. Имате како гостин. Супер, и сега и твојот дух е составен дел од вечниот дел и на Данданси Макабре и на Канал 103, така што го заробивме твојот глас во микрофонот. Може миксетата да гасам. Да, може да влијаеш и ти како што знаеш. Другава неонка не почна трепка, така да, кај да е. Кај да е, ќе останеме во мракот. Може само да ви најавиме дека со Марко ќе соработувам и на најразлични настани Скопје, така што очекувајте не уште наредната недела да се потрудиме да го задржиме вашето внимание на најдобар можен начин во со забавите кои што ги организираме во Лакани. Во Скопје живе во многу настани, така што се надеваме дека ќе може да ги посетите и филмските проекции, и изложбите, и промоциите на книгите кои што датираат во овој период. До наредната 208 епизода, гледајте хорор филмови, плашете се и уживајте во естетизацијата на ова мрачна уметност. Чао. Чао.